Првата поетска книга на филозофот Трајче Стојанов, насловена како „Егзистенцијали и џебна филозофија во стихови“, беше промовирана денес во Штипската библиотека. Нашиот поет има една единствена желба како да се вгради на некој мост, во некој лак и да го оправда чинот на постоењето или непостоењето и чинот на љубењето, односно да ја освои саканата. Книгата содржи 43 песни поделени во три целини, инспирирани од таканаречената егзистенцијална филозофија. Поточно инспирирана е од еден автор егзистенцијалист, дански филозоф, Серен Киркегор, кој што зборува за, главно се фокусира на човековата егзистенција, со неговите маки, тегоби и така натаму, и тој прави една поделба на човековата егзистенција на три фази: естетска, етичка и религиозна, и на некој начин поезијата е така структурирана во три дела, во три фази: естезис, поезис и ноезис. Книгата е во издание на Штипската библиотека. Во рамки на издавачката дејност на библиотеката се вклучува и издавањето на оваа книга поезија, и тоа во редот на десетината издадени книги од страна на библиотеката во 2016 година. Моментално книгата е на продажба по символична цена, а средствата ќе одат во фонд за издавачка дејност на млади автори. Уште од антиката важи синтагмата дека филозофијата е чаша полна пелин, а поезијата е мед со кој таа чаша е обложена за да може полесно да се пие. Токму тоа на практичен начин го има реализирано Стојанов со своето поетско првенче, покажувајќи на тој начин дека филозофијата и поезијата третираат исти дилеми, само на различен начин.